На овие председателски избори во САД има 2 милиони повеќе азиско-американски гласачи отколку кога Џо Бајден и Доналд Трамп првпат се соочија пред 4 години, според истражувачкиот центар Пју. Тоа зголемување ги прави гласачка сила што може да ја направи разликата меѓу Бајден и Трамп во блиските изборни трки, вклучително и во сојузните држави Аризона, Џорџија и Невада, вели активистката Кристин Чен. Кога кампањите бараат дополнителни гласови, бидејќи изборите се добиваат со мала разлика, тие навистина треба да го погледнат електоратот азиски американци. Затоа што во 2020 година над 21% од нашиот електорат првпат гласаше. Значи ние сме многу мотивирани. Што очекуваат мотивираните азиско-американски гласачи од председателот? Гласот на Америка излезе и праша некој од нив. Јас барам добра енергија кај председателот, да има добро размислување, да носи правилни одлуки, а не само да чека од персоналот околу него да го направи тоа. За мене не се важни годините. Се додека може да ја завршат работата и може да им помогнат на сите граѓани да добијат подобри работни места, добра можност за бизнис, да се обидат да не заштитат од војна. Тоа е главна работа за сите, верувам. I like to see more younger people. Би сакала да видам повеќе помлади луѓе на власт, бидејќи имаат повеќе време, а особено имаат повеќе сила. Не е дека постарите немаат, но време е за нова генерација. Навистина мислам дека сите на председателските гласачки ливчиња треба да припаѓаат на нова генерација. Навистина мислам така. Азиските американци, жителите на Пацификот и домородните хавајски гласачи се најмногу мотивирани од економската и надворешната политика, според анкетата на Associated Press кон крајот на минатата година, при што приближно тројца од 10 кои велат дека нивните приоритети се инфлацијата и имиграцијата. Мислам дека повеќе имиграција, затоа што видов многу од азиската заедница, многу депортирани назад во Камбоџа, па би сакала да дознаам повеќе за имиграцијата, што можеме да направиме овде за да им помогнеме на луѓето во однос на имиграцијата. Здравствената заштита, имиграцијата, многу важни прашања за мене. Исто како правото на гласање и обезбедување изборите да не бидат нарушени и да бидат легитимни. Трите прашања важни за мене се имиграцијата, економијата и војните во Украина и Израел. И мислам потенцијалот за ескалација на конфликтот на Блискиот Исток. Азиско-американските гласачи беа фактор на конгресните избори во Пенсилванија пред 2 години и се очекува да бидат во фокусот на двете кампањи во оваа сојузна држава, која може да се наклони на која било страна на председателските избори во ноември.